Од денеска започнуваат петровденските пости. Овој пост е еден од четирите повеќедневни пости во текот на годината, а започнува од првата недела по Духовден. И бидејќи овој празник е со непостојан датум и зависи од Велигден, така и петровденскиот пост трае различно. Некогаш шест недели, а некогаш само една недела и еден ден. Постот подразбира нејадење храна од животинско потекло, што значи од трпезата се тргаат месото, млечните производи и јајцата. Во понеделник, среда и петок јадењата се на вода, односно се подготвуваат без масло. Во вторник и четврток се со масло, а во сабота и недела дозволено е јадење риба. Тоа е телесниот пост. Духовниот подразбира воздржување од лоши помисли, неправење лоши дела и безрезервна љубов кон Бога и сиот човечки род. До празникот ќе се пости, а на 12 јули Кочанчани уште еднаш на достоинствен начин преку низа културни активности организирани од општината и останатите институции ќе го прослават Петровден, празникот на